Дворот на куќа на Јовановци во Тетово беше местото на кое можеа да уживаат влюбениците во филмската уметност. Во рамки на вториот фестивал Watch Out, 4 дена беа прикажани документарци, експериментални, анимирани и кратки филмови. Годинава учествуваа 27 земји со 60 автори, а победник на фестивалот е Леа Видаковиќ од Белгија со експерименталниот филм Сестри. Во категоријата на експериментални филмови е наградена Леа Видаковиќ, која е овде, и би сакал сега да дојде да ја преземе наградава. Малку скромна плакета, која од срце ја даваме. Многу сум среќна што можам да бидам овде на вашиот фестивал. Неверојатно е добар и уникатен, а Тетово треба да се гордее со него. Ви благодарам за наградата, но вистинската награда е тоа што можам да бидам тука со вас. Од организаторот Центарот за Балканска соработка Лоја велат дека како единствен филмски фестивал кој се одржува на отворено, Watch Out има тенденција да понуди нова перспектива на оваа уметност кај нас. За развојот на ваквите културни манифестации побараа поддршка од локалната самоуправа. Многу сме почесени со присуството на градоначалникот тука, но исто така сакаме да повикаме на понатамошна соработка, посебно на подобра координација и на почит на културното наследство кое е веќе створено тука минатите 14 до 15 години. Ова е добар камен темелник на едната соработка. Имајќи го предвид фактот дека овој нов тим кој е начело на Тетово е особено заинтересиран за културата, мислам дека за организациите како вашата ќе имате еден голем партнер во промоција на вредностите на нашиот град и во промоција на нашите достигнувања. Се очекува фестивалот да стане традиционален со се поголема домашна и странска конкуренција.